После скоро цела деценија, Volkswagen ќе се врати на нормално означување на сите своји возила. Компанијата постепено ќе го исфрла од употреба ID префиксот, со што идните електрични модели ќе добијат традиционални имиња. Планот е од 2026-та да се започне со напуштање на алфанумеричките ознаки, каде буквите ID се кратенка од интелигентен дизајн, а бројката ја дефинира големината на возилото. Причината е јасна, веќе нема потреба од посебно издвојување на електричните возила од гамата, а со добивањето попрепознатливи имиња, тие маркетиншки полесно ќе се пласираат меѓу купувачите. Семејството ID започна да се создава во 2016-та година, кога на Парискиот салон на автомобилите беше представен концепт на идно електрично возило со таа ознака, од кој подоцна се изроди ID.3. Во меѓувреме, гамата се прошири на седум модели, од кои без бројки во ознаката се само доставниот Buzz и кинескиот UNYX, кај нас пласиран како Cupra Tavascan. Според планската шема, први што можеби ќе добијат нови имиња ќе бидат веќе долго најавуваните Volkswagen ID.1 и ID.2. Сличен потег веќе најави и Mercedes со укинување на посебните EQ ознаки за своите електрични модели.